Порталот за отворени податоци data.gov.mk има за цел да им овозможи на граѓаните, институциите и компаниите да користат информации. Според министерот за информатичко општество Дамјан Манчевски, порталот овозможува да се зголеми учеството на граѓаните и при анализа на резултатите од она што е направено, а отвора и нови можности за бизнис секторот. Отворањето на податоците сметам дека и директно и позитивно ќе влие и во борбата против корупцијата. Со малку иновативност, овие податоци може да отворат можност и за отварање на нови бизниси. Порталот ќе унапреди информираноста и низ партнерство со различни засегнати страни ќе доведе до подобрување на испораката на услуги и ефикасност на јавниот сектор. Со достапност на податоците, системот може подобро да функционира, вели амбасадурката на Велика Британија, Речи Галове, зборувајќи за британскиот пример. Кога граѓаните ќе можат на едно место да ги најдат информациите за тоа во кое училиште да си го запишат детето, или како му оди успехот на детето во тоа училиште, или пак како се, кои се можностите за здравствени услуги, како и трошоците кои што за тоа се нудат, граѓаните ќе имаат подобри информации за начинот на кој што се трошат нивните даноци. Неда Маласка од Центарот за управување со промени рече дека владата треба да има слух за барањата на граѓаните и граѓанските организации, кои податоци им се потребни, а особено внимание треба да се посвети на податоците од локалните самоуправи како најблиски до граѓаните. Порталот за сега има информации од 42 институции, 103 податочни сетови, но ова е почетна основа на базата. Граѓаните може да даваат коментари или да бараат податоци за дополнување на базата.